Регионот денес го слави празникот Собор на Свети Архангел Михаил, војводата на целата ангелска војска. Битно е да се каже за ангелите, дека секој човек христијанин при крштевањето добива свој ангел чувар кој го прати преку целиот негов живот. Затоа да се молиме на својот ангел чувар да биде постојано со нас, сега, секогаш и во вечни векови. Денешниот празник собра голем број верници во храмот во Штип кои дојдоа да му се поклонат на водачот на сите небесни сили. Секоја година доаѓаме за здравје, за среќа, нека дава Господ на сите и на нас. Секоја година си доаѓам. Оно врне, ама кога сакаш да дојдеш, ќе дојдеш. Многу убав ден, да, празник. Црква не сам оставила, празник секоја година си доаѓам. Запалам си светичка, помолам се за здравје. Што друго? За дечиња, за внуци, за парафнуки имам. Освен во Штип, и храмот во Виница денес го славеше својот заштитник. Православните виничани кои имаа домашни слави или именден, денес со погачи и молитви за здравје беа дел од светата архиерејска литургија. Светиот архистратиг Михаил знаеме дека е војсководител, заштитник на војската и заштитник на државите во времиња и невремиња, во војни и страданија. Но исто така, многу пати тој го заштитувал и Цариград. Традиционално, жителите на кочанското маало Стришани празникот го прославија на познатата Стришанска чешма. Тука е место кое се одјавува многу убави спомени на старите Стришанчани и на укупно секој народ кој се поминувал и одминувал по оваа улица, по оваа чешма, што се одмарали, што се биле на поле, што се одиле, што се имале убави успомени од чешмата и наставува традицијата. Овие убави работи што се спремени тука се од вештите раце на жените од Стришани и донатори што секоја година донираат. Денешниот празник е слава на неколку илјади семејства во регионот. Исто така, именден денес слават Ангел, Ангелина, Михаил, Мила, Милка, Михаела, Ратка и други.